Државната изборна комисија денеска му издаде уверение за пратеник на Бедри Фазлиу од ДУИ, кој во законодавниот дом доаѓа на местото на Флорин Бесими. Уверението за пратеник издадено од ДИК треба да биде верифицирано од собранието. Со известување заверено во архивата на Државната изборна комисија, кандидатот Бедри Фазли од листата на кандидати за пратеници во собранието од изборната единица 6 на ДУИ во законскиот рок ја извести Државната изборна комисија дека го прифаќа мандатот за пратеник во собранието за остатокот од мандатот. Државната изборна комисија, врз основа на спроведената постапка, констатира дека пратеник во собранието за остатокот од мандатот, согласно член 153 ставот 1 од изборниот законик, станува Бедри Фазли од листата на кандидати за пратеници во собранието на Република Македонија за изборна единица 6 на овластениот подносител Демократска унија за интеграција. Претходно собранието ја констатираше оставката на Флорин Бесими, кој што тој ја поднесе по реакцијата на Антикорупциската комисија, бидејќи неговиот брат Фатмир Бесими треба да биде предложен за министер за финансии.